големиот христијански празник Христовото раѓање Божик. Верските храмови од утрово се полни со верници, а литургија утрово одржи и поглаварот на Охридската православна црква, Охридска архиепископија господин Стефан. Одиме во живо пред соборниот храм, таму е колешката Ивана Соколович Најдова. Ивана, за тебе можеме да ги забележиме последните подготовки за бадниковата манифестација. Повели со информациите. Така е, деспит на православните христијани денеска го празнуваат бадника, денот пред големото Христово раѓање Божик, денот кој што означува заедништво, сплотеност во домот на семејството, кој што ќе покаже единство и ќе навести големата радосна вест за Христовото раѓање. Манифестацијата традиционално започна во соборниот храм со литургија со која што ја предводеше првиот човек на МПЦ господин Стефан со свое обраќање овде пред присутните верници, кои што и покрај врнежливото време во голем број се собраа во соборниот храм. Да видиме како изгледаше дело таа утринска литургија со која што започна и Божико учествување. Домакините утро ги пречека и коледарите кои што практично означува старт на чествувањето на овој голем христијански празник. Домакините се подготвени да го подготват домот и за вечерашната бадникова вечер, кога ќе се верти она лепче со паричка, ќе се постави посната трпеза и ќе се вечера во кругот на најблиските. Еве како се подготвуваат граѓаните за овој голем ден. Што ќе има вечер на бадниковата вечер? Па се знае традиција, тоа освен лепчето, пита, сарма, гравче, риба. Тие се нормално. Коштани, орави, по традиција урми и такви работи што се. И многу весело. Отсувале коледари, беа, уште е рано. Тоа друго каза, ова нема поубаво, само едно, гледам нека народот годинава, дека веројатно одозот, веројатно. Живи здрави да се среќаме во да, фала. Откако ќе се заминеме од црквава, дома одиме да направиме гравче, пита, риба не практикуваме многу, пошто не е баш вкусно. Лепчето со парица да не го заборам, баничката со прасти, со зелка, тоа е за вечера. Божик е најголемиот празник, како и Великден. И затоа сите православни жители треба да го слават. За многу години. Среќа и успех на сите македонци во целиот свет. Како во држава и во целиот свет. Најмногу за семејството ми причинува задоволство. Тоа е семен празник и од секогаш сме го славеле. Така, спремна ли е трапезата за вечер на бадник? Да, секако. Што сте ќе има на постната трапеза? Е па вкусно и главно ќе биде питата со паричка. Не е подготвено за вечерашната вечера, а во моментов овде пред соборниот храм ќе пристигнат веќе сега старите кумови здравичари на бадника кои што ќе го предадат кјупот со бадникови гранчиња на новите кумови кои што во следната година ќе имаат задача да го слават ова што значи христијанска вера, христијанска традиција и ќе го спремаат
кој му е идното доверена таа присуствување прекрасна на улога Бадник. чест Се да биде очекува во бадникарски секој здравичар. момент да пристигне овде и А оваа новиот година кум на Бадник, честа Зоран да биде наш Кондратенко бадникарски и здравичар за музичарот Јаков 2026 година Дренковски, доби кои што господин Јаков ќе Дренковски. превземат, како што Тој е кажа, истакнат македонски оваа музичар. традиција. Да погледнеме дел од Да, да го атмосферата. поздравиме со аплауз. Тој е истакнат македонски музичар кој својата кариера ја започнал во далечната 1978 година со снимањето на неговата прва композиција Скитник, добро позната и ден денес. Во неговата 47 годишна музичка кариера има одржано низа концерти како низ Македонија, така и во повеќе европски градови, како што се Палма де Мајорка, Опатија, Ташкент, Софија, а од 1993 до 2000 година низ Франција. Од 1991 до 1994 година е водител на ноќната програма на Македонското радио. Има снимено и неколку албуми, а во 2013 година има снимено албум, верували или не, во Дубај под насловот Јано Мори, неговиот познат етно албум. Она, пошто е исто така препознатлив, е традицијата за зимското капење, што ја Да, во започна моментов трае во пресувањето на 1990 година овогодишниот и веќе клуб, како што 35 кажа години Зоран на секој Кондратенко 5 и јануари здравичарот запливува во Јаков водите на Дренковски. треска. Со ова ќе биде и заокружена денешната манифестација за чествување на Бадник овде пред Јаков соборниот Дренковски е храм, роден а граѓаните цртарец веќе има можност да добијат дел од осветената погача која што се случуваше внатре во соборниот храм, каде што господин Стефан ги прими представниците на оваа организација за чествување на Бадник и има можност да ги добијат бадниковите гранчиња. Да погледнеме како изгледаше дел од литургијата која што пред малку ја одржа господин Стефан внатре во соборниот храм. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Исусе Христе Боже наш, благослови го лебот и виното со Духот Твој свет, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Слава и чест на денешниот празник, Господи, Ти ја принесуваме ова бесцрвна жртва, прими ја во Твојот на небесен Христовен жртвеник, во името на Отецот, Амин, и Синот, Амин, и Светиот Дух, Амин. Амин. Святи мученици, че добре страдавше зло ваше и вечаше ся, молите свяко Господу, помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостол похвало, мучеников радование, иже проповед Троица единосущная. Велико ми се посвече Господу да си помага нам. Велико ми се посвече Пресвета Богородица. Молите. Помилуј не Боже, по Твоја голема милост, и се молиме, чуј не и помилуј. Не сме доживеале добри успеси. Да, ова беше дел од литургијата овде во соборниот храм, каде се одржува централната прослава, манифестација за одбележување на Бадник, предавањето на кјупот со бадникови гранчиња и предавањето на кумството за Бадник, ќе го видиме во следните десетина. Сме живи и здрави и за многу години, нека единов. Ве молам сите да... И вас благодарам за сите овие пренесени информации во вистите. Секако детален извештај пренесуваме во следното информативно издание во 16 часот.